Откако замина работниците на Струмички Жикол, кои што го користеа монтажното полско веце на улицата Роза Петрова во населбата Калиманова глава во Кочани, истото остана запустено и се претвори во депонија. Жителите кои што живеат во близина на монтажното импровизирано веце од кое се шири смрдеа и покрај мини депонијата, се жалат дека нечистотијата и непријатниот мирис што излегува од тоалетот им пречи и се плашат од појава на евентуални зарази. Бараат од општината да се среди состојбата или да се сруши вецето, бидејќи сега не се користи, а истото шири голема зараза, оти не е исчистено долго време. Дополнителен проблем представува што луѓето посебно навечер околу импровизираниот тоалет вршат нужда, со што дополнително ја загадуваат околината. Може да се урне, са никој не иде там. Тоа е само така се стоја там. Работниците си идоа. Тоа се беше на нив. Никој не го користи. Има тоа цело по континерите, ветер дуне, се литне надоле. Еа. Ѓубрето те континерите са тоа до зградите. И се надоле литне ѓубрето секаде. Ветер дуне, ние сме на рит. Се однесе надол тука кај нас, од крај сме. Тоа ветер до нас оде, до нас ветер. Ние тоа чистиме околе трастоматоро, ние чистиме. Што да правиме тука? Ние ако се очистиме, иначе никој не доваѓа да ни чисти. Па не добро слика дава, не само тука, сегде е, него, ово е претерано. Да е само тука, ајде да простиме, него, целиот град никому е така. Едино центар го држа тука, да ни пуне око, да викате, Кочани чисто е. Плаќаме комунално, една недела две доваѓа по ѓубре, по второ, плаќаме за улично метење, метла не сме видели дамок. Бидејќи станува збор за општински простор, од општината велат дека се запознаени со случајот и дека наскоро ќе започнат активности за преуредување на целиот простор и пренамена во парк. Дотогаш останува луѓето да го заобиколуваат делот каде што е монтажниот тоалет и да се апелира да проработи свеста кај луѓето да не се врши нужда околу вецето, бидејќи може да се прошири зараза, посебно кај децата, кои што секојдневно си играат и се движат во тој дел од градот.